Good evening. This is Peter Vratkovski on 2NUIFM 103.7 in Newcastle and Hunter. Coming up is the Macedonian radio program. Please stay with us. Добро вечер, почитувани слушатели. Бидете поздравени од мене Пеце Вртковски и на сите ви посакувам топла, убава заедничка вечер со вашите најблиски во придружба на нашата македонска радио програма. Вечерва имате прилика да слушните најнови соопштенија од Ньюкасл и околината, поважни вести од Македонија и вашите желби и честитки. За сите горе наведени редослени програми со вас е вашиот водител и уредник на македонската радио програма овде во Ньюкасл, Австралија, Пеце Вртковски. А сега да ги проследиме и соопштенијата. Се организира концерт во нашиот град Ньюкасл на ден сабота 18 јуни во Македонскиот културен центар во Бротмедо. Од наша убава Македонија доаѓаат најдобрите. Да слушниме нешто повеќе околу концертот. Конечно, после неколку години пауза, ви најавуваме голема австралиска турнеја во организација на Република Ентертајмент. Повторно, спектакуларни концертни забави. И тоа, со маестралната елита од Македонија, веќе докажаниот најдобриот маестрален вокален солист во Македонија и Балканот, добро познатиот Христијан Кико Божинов, Болеро. Во песната ти, во чашата ти, на дното се криеш. За прв пат во Австралија, на наше и ваше задоволство, ни тоа ги големиот мајстор на хармоника Димитар Митровски. Големиот мајстор на дувачки инструменти, добро познатиот маестро Џафер Демировски. И конечно, после неколку години во Австралија, ни доаѓа атрактивната Сања Сани Гроздановска. Овие маестрални имиња ќе бидат придружувани од професорот по музика, маестралниот Фимчо Костов од група Болеро. Ньюкасл, сабота 18 јуни, македонската заедница од Ньюкасл, заедно со Република Ентертејмент, организира спектакуларен концерт во Македонската црковна сала. Информации за карти. Питер 0411-673-073. Ленче 0410-634-310. Петар 0414-223-214. Ристо 0414-296-910. Не дозволувајте да ви раскажуваат и вие бидете дел од овие луди и незаборавни моменти. Повелете, ве очекуваме на големата австралиска турнеја. Да ги проследиме другите соопштенија. Важно соопштение за постарите луѓе кои имаат пензионерска карта, можат да си земат бесплатни тестови за дома, сами да си проверуваат за COVID-19. Ова може да го земите од сите аптеки на
Пигот Фамеси. Една од нив е кај Ленче Нечовска во Хамилтон. Само да напомените, за тестови што има во кутијата, коштат $50, а вие ги земате бесплатни со пензионерската карта. Почитувани слушатели, едно многу ново сообщение. Имаме бурекџија од Сидне, кои ќе носат буреци овде во нашиот град Нјукастел, во нашиот Македонски културен центар секоја сабота. По ваша порачка, ќе се јавите кај Лиле на 0478-591292 и ќе порачате какви сакате. Цената на буреците $28. За повеќе информации ќе најавиме во наредните радиопрограми. Друго важно сообщение за вашата членарина. Пензионерицкото друштво Гоце Делчев треба да си ја платите по $10 по лице за да имате бесплатен ручек во сабота на 2 јули во нашиот Македонски културен центар. Дојдете во црковната сала секој понеделник и четврток од 10 до 1 сатот после ручек да си ја платите вашата членарина за ова година кај мемберите од Пензионерското друштво Гоце Делчев. Исто да си обезбедите карти за овој бесплатен ручек. Нашата игрорна група Стив Наумов се враќаат со тренинзи секој петок во 6 часот на вечер под раководство на редовниот кореограф Добре Колевски. Да проследиме нешто и од вестите. Ковачевски Лајчак разговарат и вели, војната во Украина налага итна интеграција на Западен Балкан во Европската Унија. Председателот на владата Димитар Ковачевски во рамките на неговата денешна посета на Брисел оствари средба со специјалниот представник на Европската Унија на Западен Балкан Мирослав Лајчак, на која двајцата соговорници заклучија дека војната во Украина наметнала необходно забрзување на процесот за интеграција на земјите од Западен Балкан во Европската Унија и итни преговори со Македонија како и приоритет. Како што соопштија од кабинетот на Ковачевски, тој на средбата со Лајчак истакна дека очекува дополнителна поддршка од Брисел за диалогот Скопје-Софија за да се дефинира преговарачката рамка со цел колку што е можно побрзо одржување на првата меѓувладина конференција на Македонија со Европската комисија како почеток на процесот за затворање на поглавјата за членството во Европската Унија. Владата верува дека Македонија нема да има проблем со снабдување со ГЕС по прекинот на идниот крак. Нема опасност дека Македонија ќе се соочи со недостиг од газ поради тоа што Русија ја намали испораката на природен газ кон Европа преку Украина, тврдат од владата. Земјава воопшто не се снабдува со природен газ преку газоводот од Украина и затоа нема простор за загриженост. Од владата тврдат и дека е надмината кризата со масло за јадење, па затоа денеска е донесена одлука со која од утре Македонија повторно ќе извезува сончогледово масло, ќе им помага на соседните држави кои имат недостиг, иако до пред неколку дена рафтовите во маркетите беа празни, а маслото и натаму се продава по рекордно високи цени. Од Министерството за земјоделие вела дека во последната недела се увезени околу 2000 тони нерафинирано сончогледово масло. Инаку Државниот завод за статистика пресмета дека само за еден месец маслото поскапело за 20%, а на годишно ниво цената се зголемила за 32%. Да видиме Мицковски што вели. Ќе има и други чекори, освен активна блокада. Органите ќе заседуваат, борбата ќе биде долга, но ќе успееме. Ќе има и други чекори, нема да биде само блокадите. Ќе треба органите на партијата да се произнесат за сите други чекори, вели председателот на ВМРО-ДПМН Христијан Мицковски во вечерашното гостување во емисијата Топ тема на ваша страна на ТВ Телма. Мицковски нагласи дека државата не оди во вистинска насока, а владата на СДСМ нема капацитет да ги реши проблемите со кои се соочуваа граѓаните, додавајќи дека токму затоа легитимно е како опозиција да барат одржување на предвремени парламентарни избори. Мицковски вели, јас кажав дека ова ќе потрае заради тоа што цениме дека во овој момент ситуацијата во државата не иде во вистинска насока и дека имаме многу проблеми, а ова влада очигледно е
е дека нема капацитет да ги решава тие проблеми. Затоа нормално и легитимно е како опозиција, која што победила убедливо на локалните брзи избори, да бара предвремени парламентарни избори, потенцираше тој. Мисајловски вели, владата не прифаќа средба, а не може сама да се справи со предизвиците, секој ден имаме нови разочарувања. Таков е менталитетот, не за джабе ние го нарекваме заевизам. И тоа е таа матрица. Тие се клановитите и луѓето што се поделени како да приграбат и да направат поголем капитал. Но, ова што се случува не е добро за никој. Каде вака ќе оди државата, смета под председателот на ВМРО-ДПМН Владо Мисајловски во вечерашното интервју во емисијата што не е јасно на ТВ Алфа. Мисајловски вели дека владата на СДСМ има најмногу скандали во историјата на било која политичка партија на власт. Посочувајќи дека тој уште на почеток на формирањето на владата на СДСМ изјавил дека мафијата конечно се добива, си добива своја држава. Извадивме најмногу скандали на пресконференција во историја на било кој политичка партија. Ова се само дел од тие. Имавме најголем скандал во Македонија со издавање на пашуши, каде што настрадаа обични луѓе, административци. Замислете, на административците им текнало, еве од денес ја издаваме на белосветски мафијаши пасуши. Јас уште кога се формираше ова влада, дека мафијата си добива своја држава и еве така продолжуваат, рече Мисајловски. Според Мисајловски, државата тоне на секое поле, но владата и натаму не ја менува матрицата и не прифаќа средба со ВМРО-ДПМН. Нагласувајќи дека не можат сами да се справат со предизвиците, бидејќи, како што рече, секој нов ден е ново разочарување. Не пробува да ја сменат матрицата, зар не гледа дека тоне државата на секаде. Паѓаме како земја на секое ниво и тоа е страмота, кажа тој. Владата сама признава дека има национална катастрофа на сите полина и сега не прифаќале средба со нас за да покажале како партија дека се било во ред. Но, не можат сами и се гледа, не можат бидејќи секој нареден ден, гледаме по едно ново разочарување и ова нема крај, заклучи Мисајловски. Почитувани слушатели, продолжуваме со вашите желби и честитки. Со песната «Сватба правам, синот го женам» на нашиот многу сакан и поштован син Саше Мицевски, со наискрени од се срце желби, му го честитаме бракот со неговата сакана Стефани Бел и на двајца да му посакуваме да се среќни весели и да имат вечна љубов во заедничкиот живот. Овие убави од се срце желби се посакани од таткото Пида и бабата Стефанка Мицевски. Чекам, неделе свадба правам, синот мој го женам, убав да е тој на мајка, сватови ке чекам. Весело, ајде свате, крени чаша за младите, да наздрави ме. Весело, ајде свате, крени чаша за младите, да наздрави ме. Чека, неделе гости дат, наши песни пеат, невеста во бело чека, гости да пречека. Весело, ајде свате, крени чаша за младите, да наздрави ме. Весело, ајде свате, крени чаша за младите, да наздрави ме. Thank you.
ide. Сите сега оро играт, невеста го води. Ај со среќа денот да е весело да биде. Весело, ајде свате крени чаша за младите. Да наздрави ме. Весело, ајде свате крени чаша за младите. Да наздрави ме. Со песната «Синот единец се жени». Насаканиот и поштован брат и Шура Саше Мицевски, сакаме да му честитаме бракот со Стефани Бел, исто му посакуваме многу среќа, љубов и долги години заедно. На таткото Пида и баба Стефанка честиту убавата радост. Овие убави честитки се испратени од зето Алекс, сестрата Диана и милите внучиња Джордан, Алиса и Айзек Милан Нечовски. Продолжай.
ode, vreme je za slavje, gospoda mi podari, velike ti zdravje. Ajde, zapejte, vreme je za slavje, valandovski svatvari, ke svirate do zabajle. Со песната «Синот ми се жени». На Саше Мицевскиот се срце му ја честитаме бракот со Стефани Бел и му пожелуваме се најубаво и многу радост и стрејка и љубов да ги прати во нивниот заеднички живот. На таткото Пецо и бабата Стефанка Мицевски, како и на зетот Алек, сестрата Дијана и внучињата Джордан, Алиса и Ојзет Милан Нечовски, исто и на Стефани фамилијата Бел, му ја честитаме големата радост. Овие убави желби му ги посакуваат деверот Стивен и деверицата Оливија Мицевски. Исто кон ова убава честитка се придружуваат и чичкото Кире, стрината Десанка Мицевски, како и брачедата Лили, зетот Боб, со децата Лука, Аника и Алек Деспотович. Please.
Почитувани слушатели, продолжуваме со вашите желби и честитки. Со песната «Најлична зедов невеста». На нашиот почтован внук Саше Мицевски му очеститаме бракот со неговата сакана Стефани Бел, исто на двајца да му пожелуваме да се стрекни, да се весели и да има долга заедничка љубов во нивниот заеднички живот. На братот Пида, мајката Стеванка, честито убавата веселба. Сето тоа го посакуваат стрикото Джими, стрината Менди, со децата Доменика, со фамилијата Майкол и Стефани, сите Мицевски. Најлична зедово невеста, ајде свадба весела. Свадба се прави македонска, свадба јуначка. И во ваши куки веселби, вака да е вратено. Сите јадете, пиете, се платено. Со песната «Голема свадба правиме».
На внукот Саше Мицевски му го честитаме бракот со заканата Стефани Бел и на двајца да му посакуваме да се среќни весели со вечна љубов во заедничкиот живот. На таткото Пида со фамилијата и на бабата Стеванка честито убавата радост. Овие убави срдечни честитки се испратени од тетин Јове, тета Люба Новачевски. Во истата честитка се придружуваат и братучедот Горан со фамилијата Новачевски и братучедата Весна со фамилијата. Sue raz
со песната «Расти, сине мој». На внуката Дијана со зетот Алекс Нјачовски му го честитаме новородениот син Айзек Милан, а на сестричките Джордан и Алисија честито убавото братче. На Айзек Милан му честитаме стрејка здравје и безгрижно детство во животот. Сето тоа го посакуваат тетин Јове, тета Люба Новачевски. Исто се придружуваат и братучедот Горан со фамилијата Новачевски и братучедата Весна со фамилијата. Za tebe sine živeam, za tebe sine postojam, da te gledam kako rasteš, gordost moja ti si mi. Za tebe sine živeam, za tebe sine postojam, da te gledam kako rasteš, gordost moja ti si mi. Rasti, rasti, sakam sine moj, pol su ljubov da je domo tvoj, tur se tatko majka živi, kego imaš sine ti. Sve što sakam sine moj, pol su ljubov da je domo tvoj, tur se tatko majka živi, kego imaš sine ti. Rasti, rasti, najsreće ne tatko tvoj, moja krv si, moje zlato, sonce na ljubavo. Rasti, rasti, sine moj, najsreće ne tatko tvoj, moja krv si, moje zlato, sonce na ljubavo.
Да продолжиме со понови вести од Македонија. Протести во Софија. Националистите барат отставка од Петков. Ќе го укинел ветото на 24 мај. Два протести се одржа вечерва во центарот на Софија, јави портпаролот Експрес Македонија, повикајќи се на агенцијата Бегнес. Едниот е во одбрана на националниот интерес на Бугарија во Република Македонија и е најавен како митинг-концерт организиран од партијата ВМРО, а другиот го запре собраќајот на Жолтата Калдрама пред зградата на Собранието. Тоа е во организација на најмала парламентарна партија Возраждање и инсистира на оставка на владата. Привезаниците на ВМРО во така наречениот триаголник на моќта веја бугарски знамења со плакати Киро поднесе оставка, Мезија, Тракија, Македонија, одбранија, Бугарија. Ова е предупредување за митинг. Имаме информации дека на 24-ти овој месец владата на Кирил Петков се подготвува да го укине ветото за почеток на преговорите за членство на Македонија во Европската Унија. Доколку тоа се случи, ќе ја блокираме цела држава, рече Александар Сиди од ВМРО партијата. Тој категорично го осуди јазикот на омраза кон Бугарија кај нашиот западен сосед. Според почесниот председател на ВМРО Красимир Каракачанов, Кирил Петков се надева дека со гласовите на ПП, ДП и МРФ ќе падне ветото врз Скопје. Петков може би е најуспешниот и најсмешниот премиер на Бугарија, но тој е оној кој најдобро ја користи ситуацијата. Се однесува како услужен персонал, а не како премиер на суверена држава, додаде Каракачанов. На другиот крај од жолтите плочки, околу споменикот на цар Освободител, добро опремани поддржувачи на со плакати и знамина бара оставка од владата и скандира НАТО надвор. Според нив, владата на Кирил Петков не успеа да управува со земјата и во последните месеци повеќе време потрошила на војната во Украина, отколку на домашните проблеми во Бугарија. Од партијата на Костадин Костадинов изразија став дека Петков треба да си поднесе оставка, да се одржи нови избори и потоа да почне со заживување на Возраждане согласно националните интереси на државата. На споменикот пред Народното собрание беше закачен голем транспарент со надпис „Ја закопа Бугарија“. Втор ден блокада на собранието, тензи и напнатост. Процедурални забелешки бараа за дополнување или измена на дневниот ред. Тактизира околу кворумот, кога власта во салата нема мнозинство од 61 пратеник за носење на одлуки. Опозицијската ВМРО-ДПМН втор ден ја спроведува активната блокада на парламентот поради тоа што премиерот Ковачевски не прифати лидерска средба за предвремени избори. Атмосферата меѓу опозицијските пратеници и собранискиот спикер Џафери напати и нервозна. Пратениците на власта денеска без воздржани од коментари за нивните колеги. Партиската реакција на СДСМ е пратениците на ВМРО ДПМН да ги вратат своите плати. Гледаме дека пратениците на ВМРО ДПМН не влегуваат на седници, не закажуваат седници на комисии кои ги водат, односно не работат ништо во интерес на граѓаните. Наместо блокади на собранието во време на светска економска криза, пратениците од ВМРО ДПМН да ги вратат парите за плати, дневници, патни трошоци и мобилни телефони. Над 55.000 евра месечно во врска во време на криза се сериозни средства со кои може да им се помогне на илјадници семејства, кажа Богдана Кузевска, портпарол на СДСМ. Од опозицијската партија возвраќа дека нивните пратеници работат во собранието и тоа за да се спречи штетните закони од власта. Може би они да не наведуваат дека правиме некаква блокада, но во меѓувреме они во собранието пробуваат да си протнат закон што е посебна лотарија, да си направат еден посебен орган каде што Дуи ќе биде главен на таа лотарија, а на крајот на денот може да видиме дека они не поднесуваат некои економски закони за добро
на граѓаните поднесуваат свои закони како да си ги наполнат џебовите. Тоа е она што ВМРО-ДПМН не може да го прифати и затоа ќе има активна блокада, изјави Владо Мисајловски, пратеник и подпредседател на ВМРО-ДПМН. Опозицијската беса се придружи на бојкотот на ВМРО-ДПМН, додека пак села се уште вели дека иако е за предвремени избори, ќе го чека датумот за преговори со Европската унија до 22 јуни. Тој вели дека пратениците на Алијансата и сега на секој можен начин се обидуваат да спречат штетни закони во парламентот. Нешто од спортот. Македонија 42, Бразил прв во светот по извоз на фудбалери. Фудбалската македонска бележи значителен напредок во извозот на фудбалери. Како што објави фудбалскиот институт ЦИЕС, во моментот има 92 фудбалери си заминале од Македонија и направиле трансфер. Оваа бројка е зголемена за 32 од пред 5 години, кога е правено последното истражување. И Македонија во моментот се наоѓа на 42-то место во светот по извоз на фудбалери. Бразил редовно е на прво место во оваа категорија со 1219 играчи. Потоа следуваат Франција со 970, Аргентина со 800 и Англија со 500. Од најблиското обкружување, Хрватска има 400 фудбалери, во странство Србија 379 и Босна и Херцеговина 180. Пред нас се и Грција со 115, Словенија 113 и Црна Гора 93. Конечно, после неколку години пауза, ви најавуваме голема австралиска турнеја во организација на Република Ентертајмент. Повторно, спектакуларни концертни забави. И тоа со маестралната елита од Македонија, веќе докажаниот најдобриот маестрален вокален солист во Македонија и Балканот, добро познатиот Кристијан Кико Божинов, Болеро. Во песната ти, во чашата ти, на дното се криеш. За прв пат во Австралија, на наше и ваше задоволство, ни тоа е ја големиот мајстор на хармоника Димитар Митровски. Големиот мајстор на дувачки инструменти, добро познатиот маестро Џафер Демировски. И конечно, после неколку години во Австралија, ни доаѓа атрактивната Сања Сани Гроздановска. Овие маестрални имиња ќе бидат придружувани од професорот по музика, маестралниот Фимчо Костов од група Болеро. Ньюкастел, сабота 18 јуни, македонската заедница од Ньюкастел, заедно со Република Ентертејмент, организира спектакуларен концерт во македонската црковна сала. Информации за карти. Питер 0411-673-073. Ленче 0410-634-310. Петар 0414-223-214. Ристо 0414-296-910. Не дозволувајте да ви раскажуваат и вие бидете дел од овие луди и незаборавни моменти. Повелете, ве очекуваме на големата австралиска турнеја. Да продолжиме со другите сообщенија. Имаме едно сообщение, нова бурекджија од Сиднеј, кој ќе ви носат буреци овде во нашиот Македонски културен центар, секоја сабота по ваша порачка. Ќе се јавите кај Лиле на 0478-591-292 и ќе порачате какви сакате буреци. Цената на овие буреци е 28 долари. Многу важно сообщение за постарите луѓе кои имат пензионерска карта. Можат да си земат бесплатни тестови за дома, сами да си проверуваат за COVID-19. Овие можат да ги земат од сите аптеки на Пигоц Фармеси. Една од нив е кај Ленче Нечовска во Хамилтон. Само да напомениме, за 5 тестови што има во кутијата, коштат 50 долари, а вие ги земате бесплатно со пензионерската карта.
Почитувани слушатели, тоа беше крајот на вечерашната македонска програма и на сите ви посакувам добро здравје, многу среќа и голем успех до идната недела во истото време. Пријатна вечер, добар прием и пријатно дослушање од мене Пеце Вртковски. Имајте пријатен ден и чувајте го вашето здравје. На сите ви благодарам што бевте со македонската радиопрограма во изминатите 60 минути и ви посакувам со нови сили и топла енергија да го дочекате утрешниот ден. You have been listening to the Macedonian program on 2NUIFM 103.7 in Newcastle and Hunter. This is Peter Vrtkovski. Please join me next Sunday, same time. Good night.